На денешен ден се навршуваат 77 години од смртта на Орде Чопела, народниот херој, чие име гордо го носи нашето училиште цели 62 години од постоењето. 62 години ние достоинствено чекориме по патот кој што ни го трасираа хероите од Народноослободителната борба, чие дело е темел за она што денес ние претставуваме. Денес, кога го празнуваме патронниот празник на нашето училиште, посебно сакам да истакнам дека Средното општинско училиште Орде Чопела е образовна институција која се карактеризира со посебен и возвишен дух. Училиште кое е целосно посветено кон високи дострели во образовниот систем на нашата држава. Препознатливи сме по високиот степен на квалитетни образовни услуги кои ги нудиме на нашите ученици, по високата стручност и компетентност на наставниот кадар кој постојано се усовршува, и по стилот и начинот на менаџирање и водење на училиштето. Низ нашето училиште поминале и стекнале образование плејада на стручњаци, професионалци од областите за кои што биле едуцирани и кои оставиле сериозни резултати на одговорни функции во општественото живеење во нашата општина и пошироко. Показател дека континуитетот на квалитетна работа во нашето училиште продолжува се и високите оценки кои ги добива нашето училиште, како и остварените резултати од натпреварите на нашите ученици и професори на бројни натпреварувања во сферата на воспитно-образовниот процес на општинско, регионално, државно и на меѓународно ниво. Постигнатите резултати на нашите ученици, со кои се гордееме особено, ги афирмираат нашето училиште, градот Прилеп и нашата земја. Тие се вистинска гордост и за нивните родители, кои во најголем број биле ученици на овој училишен центар. Локалната самоуправа има со што да се гордее. Ние со пиетет го носиме името на народниот херој Орде Чопела и сме пример на образовна институција во која во целост се реализираат сите зацртани проекти и образовни цели.